За 6,2% е намален бројот на невработени во второто тромесечие од годинава, а за 2,1% е зголемен бројот на вработени, објави денеска Државниот завод за статистика. Според статистичките податоци, во второто тромесечие од годинава во Македонија имало 957 471 активно население, од кои 755 073 биле вработени, а 202 398 лица невработени. Стапката на активност во овој период е 56,9, стапката на вработеност 44,9, додека стапката на невработеност 21,1. Според статистиката, во бројката на 755 073 вработени, 60,5% се мажи, а 39,5% се жени, а во бројката 202 398 невработени, 62,5% се мажи, а 37,5% се невработени жени. Многу поразлична е структурата на неактивното население, на кое отпаѓаат учениците, студентите и пензионерите, домаќинките и издржуваните лица, каде 35,7% се од машки, а 64,3% од женски пол. 65,7% од активното население е на возраст од 25 до 49 години, во која спаѓаат и 66,2% од вработените, но и 63,9% од невработените. Според секторите и дејностите, најмногу вработени има во преработувачката индустрија, 148 536, потоа во земјоделството, шумарството и рибарството, 122 631, и во трговијата на големо и мало, 104 644. Многу индикативни се податоците според образованието кои ги објавува статистиката. Од 5579 лица без образование, вработени се 3132, а невработени 2446 лица. Со незавршено основно образование има 19 643 лица, од кои вработени се 15 341. Со основно образование работат 120 653, а невработени се 40 381 лице. Со тригодишно средно образование од 84 891 лице, вработени се 67 762, а со четиригодишно средно од 450 625 лица работат 355 646, а невработени се 94 978 лица. Со више образование од 17 744 лица, работен ангажман имаат 14 508, а со високо образование од 217 956 лица, работа имаат 178 030, а не се вработени 39 925 академски граѓани.